ако нема преспа, нема иднина. Ова е предвидувањето на доскорешниот премиер и лидер на СДСМ Зоран Заев на пресконференцијата посветена на можните ефекти од евентуалното укинување на преспанскиот договор, тема што сосема извесно ќе биде мегдан за предизборна битка меѓу власта и опозицијата. Граѓаните треба да знаат што значат заканите на ВМРО-ДПМН и на предстојните избори да одберат опција, рече Заев цитирајќи ја неодамнешната изјава на лидерот на опозицијата Мицкоски, дека ако на изборите освои двотретинско мнозинство ќе ја окинеле спогодбата со Грција. Заев посочува дека министрите на ВМРО-ДПМН во техничката влада не го употребувале уставното име со што испраќале провокација до Грција. Укинувањето на договорот од Преспа би не вратило најмалку 25 години наназад и би го вратило ПРМ или поранешна Југословенска Република Македонија, односно ФИРОМ. Име со кое бевме именувани на меѓународен план, на сметка на уставното име. Тоа ќе значи автоматски укинување на нашето членство во НАТО, губење на ЕУ перспективата, изгубени милиарда евра странски инвестиции и уништување на едината на новите генерации. Од ВМРО-ДПМН и денеска го повторија ставот на лидерот Мицкоски, ако освоја двотретинско мнозинство ќе се обида да го ревидираат договорот, но како што велат, тоа не е закана до граѓаните, туку исполнување на она што го мислат граѓаните. Сепак стоиме позади тоа дека овој договор е штетен. И ќе биде штетен и ќе остане штетен, бидејќи се задира во идентитетот, се задира во сеона македонско. И точно така ние веќе неколку пати кажуваме, доколку граѓаните ни дадат шанса, да, ние ќе пробаме да го ревидираме. И тоа не значи дека Македонија нема да биде дел од НАТО или дека ќе има помалку странски инвестиции. Напротив, Македонија ќе биде горд сојузник на нашите стратешки партнери. А странски инвестиции ќе има многу повеќе отколку сега. Не се закануваме кон никого, сакаме да имаме пријатели на секаде, но се разбира не треба да се срамиме од тоа што сме и никогаш нема да се срамиме. Ние сме македонци, ќе останеме македонци каде да сме. За разлика од Македонија, преспанскиот договор во Грција е затворено прашање. По падот на Ципрас и промената на власта, ставовите на Мицотакис драстично се променија, речи си преку ноќ. Најголемиот критичар на преспанскиот договор неодамна призна дека не му се допаѓа спогодбата, но оти реалноста го принудува да мора да ја почитува. Ако го прочитате договорот, самиот договор не остава простор за еднострано поништување. За жал, договорот беше ратификуван. Сега веќе имаме една Северна Македонија која има македонци признаени од договорот, кои говорат македонски јазик, и ја имаме Грчката Македонија. Преспанскиот договор беше подпишан во јуни 2018 година, чие спроведување оди тешко во Грција. Таблите со името ФИРОМ, а наместа и Скопје и натаму остануваат непроменети.